Здруженијата на пензионерите од Виница и Кочани во деновите од престојниот викенд најавуваат богата активност. Виничките пензионери во рамките на одбележувањето на верскиот празник Томина недела утре ја организираат традиционалната средба во мотелот Слив, на која се очекува да присуствуваат над 500 гости од повеќе здруженија на пензионерите од Македонија. Како што ни информираше Младен Петров, претседател на пензионерите од Виница, на оваа традиционална средба ќе има гости од повеќе градови на Македонија, посебно од западниот дел, кои прв пат ќе присуствуваат и престојуваат во Виница. Здружението на пензионери од Кочани во деновите од викендот ќе организира патување до Скопје на 110 пензионери кои ќе го посетат Милениумскиот крст, Музеот на македонската борба, а ќе бидат гости на Здружението на пензионери од општината Центар, со кои пред два месеци Здружението од Кочани потпиша повелба за соработка. Како што ни информираше денеска претседателот на Кочанската пензионерска организација Ѓорги Серафимов, фолклорната секција при Здружението во недела ќе учествува на регионалната музичка ревија што ќе се одржи во Делчево. Ќе настапат фолклорната група и оркестарот, како и солисти на народна музика. Наредната недела на 15 мај ќе се одржи вонредно собрание на Здружението на пензионерите на Кочани, на кое ќе биде донесена одлука за инвестирање во изградбата на пензионерски дом и собирање понуди за изработка на идејното решение.